Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Група Маестро, група Маестро, одиме! А, имаме друг бенд, епа имаме. И вака! Што ли се случи 1903-та? Дознаваме од вестите за турската чета. Наводно лидерот го ставиле на метак. Има вести од манатото, валја нема да ви смета. А после во емисија, негде после пола, ќе патиме внимание како коса шнола. Ќе се разпееме триола и секстола и септола. Но не ќе е сво моја песма и од пола. Нема да е та, не е гостинаца. Денеска ни доаѓа, многу битна фаца. Два дена пред врата дреме еден папарацо. Зашто на гости иде Пејови Чацо? Од песните негови паѓаат во кома. Кога емоции ги пукаат на тома. Доста за почеток, сега одам да си седнам во камера, да набигнам и да ве погледнам.